Вкупно 12.799 вонредни надзори се извршени од шесте инспекциски служби во периодот од 27 мај до 3 јуни. Од нив 11.504 контроли има направено Државниот пазарен инспекторат. Предложено е поведување на повеќе од 25 кривични пријави за кршење на законите и протоколите, а затекнати се и дваесетина нерегистрирани угостителски објекти низ територијата на државата, меѓу кои не е градот Велес. Претседателката на Инспекцискиот совет Магдалена Филиповска-Грашкоска денеска на пресконференцијата информираше дека само првиот ден од кога беа воведени протоколите за угостителите, односно на 28 мај, се извршени 676 контроли. И поради утврдени одредени недоследности во почитувањето на протоколите, првиот ден се изрекуваа усни укажувања и опомени. Поради многу пропусти кои што беа забележани во првиот ден, важно е да се истакне дека се премина на подрастично санкционирање на прекршувањата и изминатите неколку дена предложено е поведување на повеќе од 25 кривични пријави за флагрантно кршење на законот и протоколите. Државниот инспекторат за транспорт спровел 290 вонредни надзори. Евидентирани се седум прекршувања на уредбите и протоколите, и тоа три прекршувања кај посебниот меѓуопштински превоз на вработеници во Штип и четири прекршувања на превоз на вработени во Бревеница. Државниот здравствен и санитарен инспекторат во овој период направил 225 контроли, а од страна на Агенцијата за лекови и медицински помагала спроведени се 47 контроли и не се забележени специфични отстапувања. Агенцијата за храна и ветеринарство реализирала 229 надзори во маркети, зелени пазари и прехрамбени објекти во повеќе градови, при што се изречени 13 решенија за непостоење на општи хигиенски услови во објектите.